може така да се Значи, не може физички така го Па да, физички го нападна полицијата, физички го нападна. Значи, кога ќе приведиш некого, се знае како се приведува, така? Не може ој од нигде никаде, од овој момент ќе бидеш приведен, јас бев очевидец тука. Го фатија човеков и не може така, го пикнаа мрежа. Значи, треба малку и тие да има тука правила. Не е тоа, не знам што да кажам. Мислите ли дека има позадина некоја? Па, мислам позадина. Не знам што да ви кажам за тоа, ама има и приведен фудбалер тука, значи, што не смее тоа, тројца фудбалери, не смее тоа така да се деси. Фудбалерите прво беа во игра, тука нема никаква, мислам, никаков контакт нема фудбалерите, да речам, со полицијава. И, ама јас мислам дека, пак ви кажувам, командирот, еве, Волино имало 30 години фудбал, имаше командир, беше, како се викаше, Саше, значи до оваа ситуација никогаш не доведе тој да дојде. Значи тука е крив командирот и од нигде никаде викна појачање 50 полиција, дојде тука 50 луѓе и од нигде никаде да се оправдам сега ќе ги приведам тие тројца. Значи тоа не е во ред, така? Тоа не е во ред. Тоа е убаво да го кажете, дека го претепаа полицијата, го претепа на некој начин. Така го Па, го претепа. Едноставно имаше обид за да го тепаат едноставно. Тоа нормално, шом четворица така полицајци ти се пуштат да те приведуваат, да скокни така, значи, со крв посегнале. Така, и после веќе, па имаше крв, мрежа го пикнаја, заврат, фаќање имаше, значи, после ко видоа, да речам, публикава, и си скокнаа нормално да го одбранет. Зошто? Значи, треба да има тука ниту удри некој, ниту навреди некој, тоа е публика. Така? А причината? Причината беше офсайд, не крена судијава, помошников не крена офсайд и ради тоа беше причината од навивачот. Значи, јас играч бев, имам играно во Велешта, секаде имам играно, на мрежа не викале, со герамиди фрлале, со шишина во Кичево, ко публика, така? Полицијата вака стоела, никој на никого не му ни пружил отпор, ништо, така? Одма пендраците ги вадеа, пендраците, чекај малку, значи, тоа не е во ред, тоа мислам. Треба МВР да си превземе мерки, значи, стварно пари се трошат тука, не е за фрканција, 300 евра коштат еден фудбалски натпревар да се изиграт. Тоа мислам дека не е во ред. А сега Може ли да се соберете поише вака за инсерт, да имаме еден